Како помина подготовките на овој клуб и што очекувате официјално сега од новата сезона? Па подготовките, јас лично сум задоволен од играта на нашата екипа. Не сум задоволен од напаѓачите, од постигнатите голови, но мислам дека тоа со текот на време сето ќе се подобри. И дека од сабота, од првото коло кога почнеме, мислам дека се ќе биде во ред и дека ќе тргнеме кај што ни е целта зацртана. Нашата цел е, знаете, влез во прва лига, па сега дали ќе оствариме или не, тоа е малку потежок период. Али мислам дека со овој играчки кадар што го имаме, дека конкурираме и дека сме меѓу еден од подобрите екипи и сакам да кажам дека денес донесовме уште едно засилување. Тоа е играчот Драги Здравковски од Победа, иначе играше во Ерменија оваа сезона, се враќа од таму и ние го ангажиравме да ни помогне во нашата цел. Колку вкупно нови фудбалери, како тие се уиграа овој подготвителен период? Ке имали проблеми практично кога треба да се играат првенствени одпрема? Па не, екипата е уиграна. Сега со новиот играч мислам дека ќе се вклопи во играта, бидејќи тој е искусен играч и нема да му биде тешко да се уклопи во екипата. Имаме ова сезона околу 7 нови играчи. Сите добри играчи, донесовме квалитетни играчи, прволигашки играчи, млади, претежно млади играчи, кои што треба да се докажуваат и да играат. И со нив мислам дека ние ќе оствариме целта. Мада ќе ни биде тешко, бидејќи знаеме тука имаме Берганица Штип, го имаме Кидго, го имаме Борец. Тоа се 3 екипи заедно со вас кои се претенденти за влез во лигата. Но сепак пак ќе кажам, со помош на нашата публика која го сака клубот и која ќе не поддржи во овој тежок период, ќе успееме да оствариме целта. Новата сезона е на прагот. Дебитковски, какви се вашите реални очекувања? Добро, како што знаете, ние и кога почнавме со подготовките на 4 јули, кажавме дека амбициите на клубот се ранг повисоко, тоа значи дека очекувањата и наши и на целата спортска јавност во Кавадарци се да клубот се пласира во првата македонска фудбалска лига. Според сработеното што го завршивме во овие 40 на дена кои што се зад нас и според игрите кои што ги прикажавме од утакмица на утакмица, нели, од ден на ден, оваа екипа на Тиквеш, која што го задржа косторот од минатата сезона, заедно со неколку нови играчи кои што дојда во летниот преводен рок, мислам дека ќе биде конкурентна за тоа место кое што води во еден ранг погоре. И не само што ќе биде конкурентна, јас искрено се надевам и затоа што и јас сум директен учесник во составувањето на оваа екипа, мислам дека квалитетот ќе пресуди кој што е во еден голем дел на наша страна, во споредба со останатите екипи кои што се исто така претенденти за висок пласман. Кога ги споменате претендентите, кој годинава ќе сака да влезе во прва лига од втора лига? Па добро, знаете дека минатата сезона Борец играше бараш надпрвар со Прилепска Победа, пред тоа го помина Гостивар, па Прилепска Победа не успеа за таа една утакмица со Прилепска Победа. Исто така тие остануваат меѓу претендентите. Брегалница Штип, која што исто така клуб со традиција, исто и они во преводниот рок доста се засилија. Новиот третолигаш Кидго од Пекчево, кој што со високи амбиции, тие силно организиран клуб. Тие 4 екипи и екипата на Кожув, која што според мене е една највоиграните екипи, затоа што тој играчки кадар е од поднебјето, од Кевгелија и од околните места, играат доста време заедно, една компактна целина, но сепак нивните најавувања се дека тие сакаат да останат стабилен второлигаш, но ако му се укаже прилика, зашто и тие не би искористили приликата да се борат за тие места кои што водат ранг погоре. Освен победа, вие друго ништо не признавате. Таков тренер сте по ков, по карактер. Очекувате ли сите надпревари овде во Кавадарци да ги добиваме? Па добро, значи да одиме надпрвар по надпрвар, секако дека според амбициите и според играчкиот кадар и квалитетот кој што го поседува фудбалскиот клуб Тиквеш, секако дека на домашен терен освен 3 бода не доаѓа во опции никаква друга опција. Но сепак фудбалот за тоа е интересен, значи не можеме унапред да кажеме дека утакмица ќе се добие,
Како што знаете, и некогаш унапред добиените надпревари се најтешки за играње. Фаворитската улога исто така носи еден голем товар, како на играчите, така и на сите што се во клубот. Но, пак ќе речем, мислам дека ќе пресуди и квалитетот и физичката припрема и сите тие фудбалски показатели одат на наша страна. Ние како екипа од почетокот на припремите до ден денешен созревавме, работевме макотрпно, од утакмица на утакмица се подобро и подобро игравме. Екипата ја добиваше и физиономијата фудбалска и ликот и почнавме да играме фудбал таков како што ни беше замислен мене и на стручниот штаб кој што работиме во клубот. Господин Масларков, денеска ги промовираме новите дресови на ГФК Тиквеш. Кој ќе биде напишан, односно логото, чие лого ќе гледаме на нови дресови, кои се донаси? Па денес ние добивме нови дресови од фирмата klimi.mk, што ни излезе у пресред и ни помогна. Тоа го пожелувам и во иднина да го прават и другите фирми кои што се во можност. Видејќи знаете како еден клуб може да обстане во ова тешко време. Ако нема донација, ако нема помош, е многу тешко. Но еве за среќа се наоѓаат луѓе кои што може да ни помогнат во некој дел од спонзорствата и многу му заблагодарувам на тие фирми, на тие газди што излеват во сусрет. Излеват во сусрет бидејќи гледаат дека во фудбалскиот клуб Тиквеш е застанат виќе на прави нози, се работи како што треба професионално и се гледа дека клубот оде во нагорна линија. А тоа значи малте не и влез во прва лига, па зошто не и во Европа. Klimi.mk денеска донира убави дресови за фудбалскиот клуб Тиквеш, ГФК Тиквеш од Кавадарци. Кој беше поводот да донирате и вие покрај големите компании кои се вклучија во помагањето на овој клуб? Ја препознавме позитивната атмосфера, желбата за успех во спортот, поготово во фудбалот. Тоа беше главна мотивација да помогнеме и ние колку можеме на ГФК Тиквеш со надеж дека ќе бидеме дел од позитивните резултати и се надеваме на влез во прва лига за наредната сезона. Тогаш за Klimi.mk би било подобро нели да се игра во прва лига и да, тоа е позитивна работа за фирмата, но побитен елемент е успехот на клубски план. Тоа е тоа што гледавме дека оваа сезона има желба, има организација, позитивна атмосфера и на барањето одговоривме позитивно. Ние генерално како компанија доста имаме помагано во спортот. Значи почнувајќи од мал фудбал кај што локални турнири ги спонзорираме екипи, па еве сега чекор понапред до првиот тим на ГФК Тиквеш. Покрај значи спонзорството со нова спортска опрема, висококвалитетна спортска опрема за првиот тим на ГФК Тиквеш, мислам дека за прв пат ќе имаат можност и симпатизери и навивачи на ГФК Тиквеш во лимитирана количина да обезбедат исти дресови, значи комплетно исти, значи дресови со ист квалитет како што носи првиот тим. Малце да се доближим до светскиот тренд на помагање на клубот на тој начин. Ова сезон нарачана е мала бројка, лимитирана количина. Ако има позитивен одзив, може да се прошири тоа. Како што кажав, тоа ќе биде за неколку. Убава идеја, верувам дека највачите тоа ќе го поздрават. Да, и имаше доста барања и желби, имаше доста препораки зошто кога можат сите други клубови, зошто не и Тиквеш, највачите да носат дрес, дали на кога ќе следат некој надпревар, дали во град, било каде, да бидат препознаени дека се поддржувачи на својот клуб. Така да решивме и тука да испаднеме у пресред, да обезбедиме мала количина на кои ќе бидат по символична цена пуштени на пазарот.